change. Se podsmívá, kohule já, i susa. Ty što urivaš, ipak solnci duvaš, hramot, ako si sin od Boži, lesi od krsta tam i spasi se. Inače, možemo reći neki jedan tako, aktivista, celosno, ko se radi za makedonska prava, za makedonska stvar, za švedska. Momentalno predsjedatel, na zaženijetu Perisa do Trebeva. Inače, dolgogodišen futbaljer, dolgogodišen člen. Sam bil aktivan isto i u makedonskoj osvijesti u Švedske. Pobolitel za makedonska работа, za makedonska stvar u svaki moment, bez razlika kada je šo kako. To je neče neminovno. Inače, nije go peliste sme jedno pogoljamo dušvo u Švedske, možemo reći neke jedno, može jedno i od najgoljemite. Сакам да прашам, колку активни членови имате? Активни членови, не, мислам, иначе македонци живееме на прилика, према сите податоци во Трелево, на прилика 900 македонци, мислам, македонци со македонско потекло. Од тие 900 членови се оде на прилика 700. Што значи дека имаме подошка, имаме потреба од македонските граѓани што живеат овде. Ова клубска простора иначе е наша, лично на зажениот од Пелиста, со дворно место, ова куќа од 270 квадрати. Значи, тоа е све во наша својна. Домаќински? Домаќински, да се работи, да работиме како што можеме. Сите сме волонтери, немаме платене ништо, тоа е све чисто. Да. Запослени сме сите со полно работно време, овде ше работиме ше на работно време, ние што сме неактивните и така. Ова е еден од, можеме да речеме, редките установи или македонски клубови кај што го одржуваме социјалниот живот на македонскиот народ. Во кој смисла социјалниот живот? Значи, овие простори се отворени секојдневно, кај што има посета секојдневна од сите членови, значи, кои дошло да го дошло во секој момент. Значи, тука има дружење, се дружат и гледање значи, македонски телевизии, без разлика да се фудбалски такмици, кои нема неки канал што постои, што не го имаме. Значи, само за разни канали платјаме кабловски, не до прилика 10.000 години годишно, тоа е невероятно голема сума. Али сите програми се застапени, значи, тоа е во интерес на членовите, значи, секој може. Овде има дружење, се дружат, невероятно сега ново имаме шах, имаме така. Ние битолчани билот играме, други така. Важно е значи, социјалниот живот, посебно сега сите теми, нема теми што не се дискутират, што не се на тапета темите. Иначе, кога се работи за спортски отдел, имаме спортска екипа, фудбалска екипа. Нормално името е Перистер, играме во четвртата шведска лига. Сега моментално, што значи нека тоа е едно добро ниво за наши услови. Нормално, колку по-високо игра човек, тоа е поќе и кошта. А условите домата наши можеме да речеме словно зелено. Значи имаме и фудбалска екипа. Снимале фолклорни екипи, али за моментално немаме. Али сепак за можеме за нагласам и тоа, мислам тоа нагласам дека на 20 мај во Трелево ќе се одржи македонскиот фестивал на македонската култура со учество на 10 македонски издруженија од просторите на цела Шведска. Практично се собираат и се сретуваат. Да, се собираме, таа манифестација што се одржава еднаш годишно и ова година сме ние организатори по четврти пат.
пошто сепак во Трабаг имаме некои така, може бачам, подоби услови од поголеми сали, има значи, сала за 500 гости. А, има настап од сите издруженија наши, да со фолклорни групите настапат. Имаме пак некоја театарска група од македонишки биде гости, а посебни гости на вечерта за забавата се музичката група Мело со Прилеп, заедно со Елена Јовшевска. Еда Жигава. Да. Значи тоа е сега во најблиско време што мислам активности. А денес по повод, например, 1 мај, имаме обичај во клубски репостори, затоа е вака свечено наместено. Посета на членовите, кои што сака фамилијално, со жива музика ќе имаме, една добра скара, едно добро дружење, едно добро пеење и сепак значи, да се забават некој ден, што викам јас на некој начин, на секојдневните проблеми, секојдневните маки, тоа е. Значи, денес вечерта на дружба и ништо поиќе, и добра песна. Така. Как ви ми се врските со татковината? Рековте на раздруженијата од територијата на Шведска се среднувате, ама каква е врската на... Ние како раздружение, мислам, немаме некои, пошто ние сме не политичка организација, не, значи, се водиме како културно-спорско друштво, ништо повеќе. Значи, едноставно со политика не се бавиме. Не, не, мислам со слични издруженија од Македонија. Не, немаме некои посебни контакти со нашите издруженија од Македонија, али без разлика по кој повод било, кој дошол, добро дошол, значи ги имаме прифатено без разлика дали се уметнички издруженија, спорски издруженија, политички представници, секој било дека и нас, например, гостин. Има много личности, можем да набавиме од 10-15, ама не е битно, че не сакам никој да го да го истакнуваме, да него од министри до министри за внатрешни работи, значи од градоначалници, многу души биле овде кај нас посетители. Кроз со тека на годините тоа е нормално. Значи установата 50 го станува во секој момент е отворена за секој ден. Можам само да кажам иначе вака еден голем позов до сите граѓани на Македонија во овие тешки времиња. Значи само со памет, тоа е најважно, паметот во секој момент, ладни глави, сите проблеми ќе се решат, али треба време, тоа е нормално, да. Иначе голем поздрав од сите членови на Зоженијето Пелисте од Трелевок, овде сме оприлика 900 македонци. И се надевам дека се гледаме за скоро во Македонија, а посебно во Битола. Се вика Мицо Мојанчевски, работам во Обштина Трелеборг, работам како шеф на Оделение за рехабилитација, од постари луѓе и помлади, али тешко повредени. Две оделенија држиме, сега ново ќе градиме, али за да се вратам на креветите, тоа е еднаш на 5-10 години се менува креветите што ги имаме во пензионерските домови. Тие се кревети наменати за нега на постари лица и на болни лица. Кога дојде време за да се менат нови да најдеме или да добиеме во оделенијата, останаа старите кај да ги носиме. Сега има секогаш од Украина идат ги зема, по овој пат пореков јас нема Украина овој пат, јас ќе ги земам. Тие кревети беа отприлика 36, уште 15-20 имам добиено од кој ги однесих првата тура, што ги имам складирано, значи би требало да излези за кратко време уште една тура. Покрај друштва, ова здружењето Пелистер, покрај пријатели, покрај македонци што работат во предпријатија, бара в пари и поединци, многу поединци, за да ми поможат за превозот да оплатиме, пошто Република Македонија, Министерство за здравство, немаше средства да дади, а сега зборваме за вредност од прилика 30-40 000 евра. Собрав 2500 евра, најдов прилепчанец од Прилеп, Блажот, се нафати за таа пара да ја донеси, ги донесе во Битола, ги спроведивме во Оделение за неврологија во децембар месец, во децембар за нова година поидов Битола, па слегов долу до Оделението, се беше наместено како шо ми ветија, февруар пак бев Македонија, требаше денес додам, али за жалост поради немиро шо е долу и останав молде. И на тој начин едно оделение имам опремено со кревети донирани од Обштина Трелеборг. Моментално имам скоро 20 кревети добиено и тие се складирани, чакаа превоз, али дури не се наполни камион, не одам нигде.
Сет не работам со организацијата Рака до Рака од Малме, Марија и Томас Русенквист. Тие ги знаат сите формалитети, тие ги знаат сите книги, документи, печати, пломбирање, камион, едно, друго, трето, сите работи, па преко нив сам да работам, не правам ова работа, и ова е нешто много, много комплицирана работа. Али тоа е тоа. Мало информации. Друго, ако ви текне уште нешто да сакате, поздрав да испратите или? Поздрав, сега што најпоќе ме боли, тоа е тоа ситуацијата што е во Македонија. Тешко ми е, како што кажав, требаше вчера да замина Македонија, требаше утре сабајле да си дојдам и само за едно кафе и пинал да пием, не за друго. Не, апсолутно ништо друго не ме чека. Имам и платено и закажано карти за јули месец, али ова беше само за сојаната да направим еден кеф. 4-5 пати година, ако ќе најдам карти за 40-50 евра напред-назад, заминвам, јас не чекам. Имам организација добра во Скопје што ми дава коли, мислам рентакар, секогаш ме ослужува, хотел Епинал секогаш ме ослужува како што сакам. Имам куќа долу, али за 3-4 дена куќа не отварам. Сакам да речам, малце ми е тешко, ми е криво, пошто нешто убо се дешава во Македонија, во тој веќе народо почна да ги опудлат очите према државата наша. Имам јас швегани, 6-7 парој што ги имам однесено, ги имам пуштено, каде што се има шетано Скопје матка, ти реков ми рече, и каде што има и фирми, и таксисти, мислам, има добивано пари за таа работа. И тоа е еден начин е за промоција на државата. И сега ова што го гледам или што го слушам, ме жегнува, ме боли, не ми е се едно, иако сум овде 49 години. Да се размериме, не ми е мене ова, овде сум ја скоро родам ова држава во Шведска, али ипак, културата. Се викам Лила Барашлиевска. Во Шведска живееме веќе 26 години и во градот Трелеборг, на јужната, скоро на јужната точка во Шведска. И тука живеам со мојата фамилија, мажот ми и дечината. Но имам исто блиски роднини се уште во Македонија. Ало, родом сте од каде? Родом сум од Битолско село Карамани. Како ја доживувате љубовта кон родната земја? Па да ви кажам вака, ја веднам пример денес, сме собрани овде во Македонското здружение во Трелеборг да го одбележиме 1 мај. Сите сме македонци, се осеќаме сплотени, иако сме далеко, но сепак тоа не е тоа. Дома си е дома. Тука сме добри, мислам, добро сме обезбедени економски услови и тоа, но сепак некаде длабоко во срцето ни тлее болката за Македонија. И еве сега да речам, се наближуваат годишните одмори и како и секогаш стално имаме планови да се вратиме, да го доживееме она, па макар и за кратко тоа доживување, домашното чувство да речам. Но со настаните кај нас сега малце несигурно и ние јако сне далеко се обидуваме на наш начин да им дадеме морална поддршка, да се сака, да не стани до големи нереди, од кои што сите ќе патат. Така, да. Така. И само со добра мисла и трпение. И трпение, све ќе си дојди на своето место. Струмица, живеам во Шведска 25 години и поздравувам сите во Македонија и да се држи Македонија до крај. И ове предавниците долу, надвор сите од нашата земја. И само кажете како се викате? Јас се викам Таре Николов. Последна чест ми имаме гости од Македонија. Те се представат сами од Македонска телевизија Сонце и еден наш представник од Факултетот за драмски уметности. Ке изгледи нешто тука, значи некоја комедија или некоја монодрама. Монодрама се вика? Сами ќе се представат, еден голем аплоз за гостите нашите. Зато се снима, тука да знаете, може некој ќе се види на телевизија Сонце во Македонија, да знаете, ден се зачудите што се дешава. Изволте. Мир вам! Кај вас дојдов, оти се слуша, дека сте луѓе правдолюбиви,
и верни во Божјото дело и дека праведна душа имате. Како оној што ме повика да се менувам од слава во слава. Во да ви раскажам еден сон. Ноќеска сонував еден сон. Пред мене стоеше еден човек, македонец, кој ме молеше и ми велеше, дојди, дојди во Македонија и помогни ни. По тоа видение, вели апостолот Павле, ние разбравме и посакавме да тргнеме за Македонија, бидејќи разбравме дека Господ не поикал таму да го шириме светот Евангелие. Македонците се еден од богоизбраните народи, не заради нас, затоа што Господ така сакал, кој го повикале Бог да дојде кај ни. Слава ти, Господи, што си ги возлюбил македонците. Тоа е една посебна земја. Американската новинарка Ребека Вест вели вака, уметноста во Македонија не е технички трик, туку духовна длабинска врска со Отецот Небесен Создателот. И таа е во право. Низ Македонија поминале цивилизацијски дарови затоа што така сакал Господ. Македонија е врзана со словата. Мицкиот македонски цар Орфеј им ги дал словата на македонците и тракиците. Свети Кирил и Методија, молитвени војници на Исуса Христа и на Отецот Небесен, ја дадоа кирилицата, свети Климент и Наум, глаголицата, кирилицата. Во Македонија дојде апостолот Павле и оттука влезе светото Евангелие. Но ние треба да знаеме, во Библијата вели вака, Господ избира избрани садови за да се прослави неговото име. Пред да се сонува апостолот Павле, Господ вели вака, ќе изберам народ кој ќе го прослави моето име и потоа апостолот Павле ги сонува македонците. Но тоа подразбира и обврска да се однесуваме со достоинство, со честност, да не се возгордееме, да не заборавиме дека сме ние сад кој треба да блеска, како што вели, еден светја не се става од светни, туку се става на врвот да се гледа што треба. Зашто е пишано, ако некој те удри по едниот образ, заврти му го и другиот. Ако некој се суди со тебе за да ти ја земе кошулата, дај му ја и горната облека. Ако некој те натера да одиш со него една милја, ти оди две. На оној што бара од тебе, дај му и не го одбивај они што ти сака нешто назад. Сте слушнале дека е кажано, љуби го својот ближен и мрази го непријателот свој. А јас пак ви велам, љубете ги непријателите своји. Благословувајте ги оние што ве гонат. Молете се за оние што ве навредуваат и гонат, за да бидете синови на вашиот Отец Небесен. Зашто Он го испраќа своето сонце да грее над лошите и над добрите, зашто тој испраќа дожд над грешните и над праведните. И пишано е, барајте и ќе ви се даде, шукајте и ќе ви се отвори, зашто секој што бара наоѓа и на оној што чука ќе му се отвори. Браќа, браќа, има ли меѓу вас човек кој ако му побара неговиот син леб, да му даде камен? Има или нема? Се она што сакате да ви го прават вам, правете им го и вие, зашто тоа се законот и пророците. Влезете низ тесната порта, оти широки се портите и широк е патот што води кон пропаст. И мнози наминуваат низ нив, а тесни се вратите и тесен е патот што води кон животот. И малкумина го наводјаа. И затоа ти благодарам, Татко Небесен, што си ја создал Македонија и македонците, што си не избрал да бидеме свечен сад за Твоја слава, за свечена употреба. Потребна ни е Твојата сила да се угледаме на Тебе, не со мраза, со љубов, зашто во Светото Писмо пишува Бог е љубов и кој пребива во Бога,
пребива во љубовта. Таму исто така пишува, ако некој не го љуби својот брат кого го видел, како може да го љуби Бога кого не го видел? Кој го љуби Бога, треба да го љуби и братот свој. Бидете благословени, срцето ми се радува, отиве гледам, тука исполнети со љубов, сплотени, се дружите, ја славите и Шведска, зато што таа е ваша домакинка, односно земја во која живеете, ја сакате и Македонија, тоа се македонците, успешни и срекни луѓе, со чисти срца, што пеат, што се радуваат, не што мразат, што се караат и да справаат. Бидете благословени во мир и љубов. Амин.